Она што е важно, тоа е дека Македонија во моментов е земја која што има највисок економски раст на Балканот. Значи, ние во првиот и во вториот квартал имаме раст на БДП од 3,5%. Значи, од тој раст на БДП се полни буџетот, од таа економија после тоа идат сите плати. И во здравство, и во образование, и за патишта, и за автопатишта, и за асфалт, и за сервисирање државни обврски, сето она што е живеачка на народот и на луѓето. Да, но ќе се согласите дека растат и цените. Не, апсолутно не, секаде растат, но видете, растат цените и пред две години, а Македонија имаше раст на БДП од 1%. Значи, имавме најмал раст убедливо на Балканот и тогаш галопираше инфлацијата. Сега инфлацијата е помала од тоа што беше пред два месеци, пред две години. Да, факт е дека цените одат нагоре, факт е дека цените одат нагоре, станува збор за светски тренд, гледате што се случува и со војната во Украина, што се случува на светско ниво, ситуацијата на Блискиот исток, цените на нафтата и сето останато. Значи, светов е дестабилизиран повеќе од што во било кој момент од Втора светска војна наваму.